Рацете на мајка ми се најтопли. Денеска Орхан и мајка му се скараа. „Ќе најдам друг Орхан“, рече таа. „И јас ќе најдам друга мајка“, одговори Орхан. Со тоа карањето заврши. Вечерта Орхан со татко му излезе в град. Се шетаа и ги разгледуваа полните излози. Во еден миг Орхан застана пред излогот на една стоковна куќа, каде што беа наредени кукли облечени во женска облека. „Тате!“ викна Орхан, покажувајќи ја најубавата кукла. „Ајде да ја земеме неа, сакам таа да ми биде нова мајка.“ Татко му не рече ништо. Влегоа во стоковната куќа. Орхан стрча кон куклата што му се допадна и ја фати за рака. Како што ја фати, веднаш ја пушти. Потоа ја фати втората кукла, третата. Истото се случи и со сите кукли. На крајот Орхан се стрча до татко си и застана пред него. „Ајде, Орхане, покажи ми која да ја земеме“, праша. „Ниту една“, срамежливо рече Орхан. „Зошто?“ „Не ги сакам. Нивните раце се студени, а на мајка ми рацете се толку топли“, извика и го истегна татко му за ракавот. Утредента, пред излогот на истата стоковна куќа, Орхан и мајка му, фатени за рака, ги разгледуваа куклите и гласно се смееја. Орхан никогаш повеќе не се скара со мајка си.